Зошто се продава термоцентралата во време на енергетска криза со која се соочува регионот? Кој е конзорциумот ХАЧ? Забуна во владата. Како мислите колку чини? Чингански можеш ти во овој дел? Бугарскиот конзорциум ХАЧ ке биде новиот газда на ТЕЦ Неготино. Продаден е плац, кар зад трговскиот центар Рамстор, за над 400 евра квадрат. За нетранспарентност и прекршување на тендерската постапка. Контрадикторни ставови во владата за продажбата на ТЕЦ Неготино. Немам друго што да изјавам. Се е само техничка работа или се добива впечаток како министерката Рафаеловска да одбива да го подпише тој договор? Немам понетамошни изјави. За ТЕЦ Неготино се заинтересира и американскиот Стейт Департмент. Се вмеша и две меѓународни институции, Европската банка за обнова и развој и меѓународната финансиска институција. За вест на денот, владата одлучи да ја поништи продажбата на ТЕЦ Неготино на бугарскиот конзорциум ХАЧ во Неготино. Оваквата одлука власта признава криминал, реагира. Случај ХАЧ или продажба на ТЕЦ Неготино, криминал или наместен тенер. Ја очекувам во наредните денови Џон Самети да ги даде сите детали кои што се поврзани со оваа инвестиција. Значи, како што беше споменато, се очекува да инвестираат приближно 150 милиони евра за споредба. Дека владините бројки и прогнози за инвестицијата не се точно прецизирани во телефонски разговор за Канал 5, тврдеше и Колин Џефри, менеджер одговорен за инвестицијата во Македонија.